Општина Титово првпат е вклучена во третиот циклус од третата фаза за реализација на програмата Форуми во заедницата. Вчера се одржа првата сесија на форумот, која беше отворена за сите граѓани. Целта е зајакнување на нивната улога во одлучувањата за прашања од локален интерес. Граѓаните преку конкретни проекти и идеи нудат решенија за актуелни проблеми. Средствата се добиваат од општинскиот буџет и од Швајцарската агенција за развој и соработка. Координаторот на форумот од фондацијата Отворено општество Македонија вели дека приемот кај граѓаните е одличен. Проектот трае од 2006-та, а досега се реализирани 54 во различни општини низ земјава. Целта на целиот проект е всушност да граѓаните учествуваат во донесување на одлуки на локално ниво, но и општината да биде потранспарентна при донесување на истите одлуки. Идејата всушност е самите граѓани да се вклучат во донесувањето, но да се вклучат од почеток до крај, тоа значи дека во 5 последователни средби на граѓаните, тие ќе решат кои се најголемите приоритети, како да ги решат, значи ќе понудат решение за приоритетите и на крајот од проектниот фонд кој што го имаат ќе решат кој проект да се финансира. Значи сето тоа ќе го прават граѓаните без да се меша градоначалник, совет, било кој, туку самите граѓани кажат што е најважно за решавање во Тетово. Проектниот фонд кој што на крајот на овие 5 сесии им стои на располагање на граѓаните е 4 милиони 800 000 денари и тоа е всушност делот, половина е делот на Тетово, општина Тетово и половина на Швајцарската агенција за развој и соработка. Од 2006 до сега поминаа 54 општини во Македонија, некои по два пати, некои по три пати. До сега секаде помина одлично, нормално поради криза, поради немање на средства, понекогаш доцни плакањето од општините, но никогаш немало поголеми проблеми. И многу е важно што не само општините, многу е поважно што граѓаните се задоволни од тоа што го одбрале да се финансира, што тоа се финансирало и тие имаат директна корист од тоа. Преку ваквите форуми и дебати ќе се избере најздржаната идеја за која ќе се инвестираат предвидените 4 милиони 800 илјади денари. Градоначалничката на Тетово, Теута Арифи, ги потенцираше можните интереси на граѓаните. Ние сме посочили три теми на кои сметаме дека не само што имаме проекти, туку се и битни, еколошките проекти, прашање од образованието, инфраструктурата од образованието и градска инфраструктура. Така да зависно од тоа граѓаните каде ќе дадат приоритет во однос на проектите буџетирани значи од оваа програма, значи зависно од тоа и ние ќе дадеме предност значи на тие проекти. Во третиот циклус од програмата Форуми во заедницата опфатени се 11 општини од земјава. Во Полошко остануваат Боговиња и Брвеница, а за првпат се вклучува и општина Тетово.